Измина 50 години од активностите на фудбалскиот клуб Единство Врсаково, во кој фудбалското единство го сплотија тогашите млади ентузијасти, а денес влюбеници во фудбалот, ама во поадминати години. Некој брзо се распознава, но имаше и некои енигмаски ситуации во кои мораше да се дешифрираат некогашните клубски соиграчи. Временската, а и географската дистанца си го направи своето. Некогашните соиграчи, кои срцето и душата ја остава на теренот, денес едва и да се препознаваат. Како и тогаш и денес, улогата на воспитувачи ја има оние кои ја креира структурата на клубот и воде ја грижа за и околу формацијата на Врсаково. По фудбалскиот клуб Единство од цело Врсаково е формиран малку порано од оваа генерација, некаде 53-та и 4-та година, со формирањето на првата задруга во село Врсаково, која го носи името Единство. Задругата продолжува да работе, меѓутоа клубот веќе замира, така да ние се повторно некаде 76-та и 7-та година, по средба со лица што се излезени веќе од Врсаково, инако голем дел од целото беше практично иселено од Врсаково, и со една заедничка желба да ги, ако не можеме да ги врнеме да живеат у Врсаково, меѓутоа да доваѓат да го посетуваат родното место, ни беше формирањето на, или повторно активирањето на клубо, како би луѓето се враќале, ако не друго, еднаш кога неделата да ги гледат. Ние Врсаково доживуваше некоја ренесанса во тој период, бидејќи на празник, на тие верските празници што ги имаме тогаш, не се собираа луѓето колку на утакмиците. Секоја втора недела ако се игра дома или секоја ако се игра дома, тоа беше посебен доживе за мештаните од село Врсаково и сите што беа иселени од Врсаково, бидејќи доста беа у Штип, у Скопје и у другите градови во Македонија, и се сабота и недела доваѓаа само ради фудбалскиот клуб. Патот кон фудбалските височини е долг, тежок и трновит, но на маката се познаваат јунаците. И 77 година направивме добар тим, такмичарска 77-78, бевме апсолутно првци, меѓутоа, за жал, вие сте еволвирани во спортот, посебно фудбалот. Тогаш во Охрид спадна 140 гола во фудбалот на еден натпревар, 140 на 80, и со декрет на Фудбалски сојуз тогаш на Југославија и преку Македонскиот фудбалски сојуз, да сите екипи се санкционират. Во мојата тренерска кариера јас имам 1301 првенствена утакмица и куп, да ги оставим пријателските, со репрезентацијата аматерска, со сите клубови, и јас сум се горден на тоа. Нека еден каже во Македонија дека има 1301 натпревар, јас ќе му симам капа. Јас сум тој единствен во Македонија. Ако играчите се главни на теренот и поради нив доаѓаат навивачите, некој се во улога на помагатели, некако во сенка, но од огромна корист пред и понад преварите. Во тоа време, тешко време, јас ги многу добро прифатив нашите фудбалери, и јас сум од Врсаково, и тие како мои земјаци, добри дечки и млади. И јас спонзорството се состоеше од давање на храна. Има ручок, доручок, вечери, кога да дојде, секој пат тука беше отворено без да платат. 2-3 години има јадено. Родниот крај замена нема, а особено кога во него се случуваат несекојдневни настани. Да ви кажам, не сме се виделе може со овие другите од Куманово, има Звонко и Лјупче, не сме се виделе може на 30-40 години. Пошто јас сум веќе 30 години во Австралија, може да кажам више од 35-40 години, ето сега испадна шанса да се видиме. Горд сум што сум бил капитен на таа екипа, на таа златна генерација на Врсаково, која е единствена. Врсако е имало и порано, сеќавам се, 60-те години исто така една добра генерација, и само за кратко време, година, две, и таа згасна. Али оваа генерација била најуспешна во Врсако. Ја, како што кажа, горд сум што сум бил капитен на таа екипа, и чест се било да се играе со такви играчи, како што се били, например, Звонко, Пецо, Киро, Јане, и Косто, да не ги редам сите.
Милува присуството на скоро целокупната генерација на овие славеници, кои си дадоа аманет овој настан да остане традиција и до година повторно да се сретнат и да прослават.